вечер, драги пријатели, драги непријатели, добро дојдовте во уште едно моје ново видео. За денес имав идеја да зборуваме за една многу позната тема која следува кај повеќето средношколци, а тоа е екскурзии. На екскурзија идеш од сите можни причини, освен најважната причина, да се дружиш. Ако живееш и учиш во Македонија, највррф екскурзија е она у парк со класната. Ако решат да ве почастат со екскурзија надвор од Македонија, прв проблем е патувањето од 28 сати и тоа кај ќе какаш. А на екскурзија надвор од Македонија не идеш да видиш ти државата или не знам архитектурата или градбите или не знам што. Идеш за да имаш трачеви за кои ќе се вратиш во Македонија да бидеш на некој фац у град. Кој со кој спиел? Кој со кој се тепал, кој шверцал цигари у чарапа, која професорка шетал у 4 са бајле по скали и по ходници, кој фаќал вифи со дете од друг клас, нели? И која професорка се начукал у бани дискотека и денсала со црнец. Кога ќе прашаш некој што бил на екскурзија надвор од Македонија, она што трае 5 дена, најак помин име кога јадели у Макдоналдс. Реално стварно е најак помин шо едеш у Макдоналдс. Обавезно на екскурзија надвор од Македонија правиш не можеш да седиш са нама фотки. Се сликаш покрај градби со натретен гъс, се сликаш покрај оние луѓе, но стражари нешто стојат и не смеат да мрднат и им праиш... И нели си најак мангуб што постои пошто си го направил тоа. Праиш силфи вака од оздола со подбрадокот за да се гледа тоа замокот од позади, а тоа што ти си на сликата ко компир скапан нема врска. И после целата најако помината екскурзија, и после сите дигања и правење мангупи пред класниот или пред класната, сите завршувате со ист крај. Се молите да ви го вратат депозитот што ви го взимаат кога влегувате во... во државата, односно во хотелот. 20 евра е депозит. Се молиш, братче, се молиш ку црква, се молиш да го вратат депозитот. Пошто дома ќе те убијат, пошто од милион евра ти си вратил, у минус си отишол. А се што си купил е пепелјара со Виена на него.